За мене Куманово и Центар веќе се според мене решени, а што се однесува до останатите општини, дополнително ќе бидете информирани. Разговараме за поголем пакет на поголем број на општини, каде што нашиот коалиционен партнер во владата ВМРО-ДПМНЕ со нивните коалициони партнери би дале поддршка на нашите кандидати во тие општини, а исто така, значи, членството на ЗНАМ и нашите поддржувачи би дале поддршка на нивните кандидати во останатите општини каде што ќе немаме свој кандидат за градоначалник, вклучувајќи го и градоначалникот на град Скопје, а во однос на советничките листи, сите ние настапуваме поединечно или во овој случај ЗНАМ ќе има советнички листи во сите општини каде што има општинска организација, а дополнително можеби и во некои каде што немаме општинска организација, а имаме заинтересирано поддржувачи кои што би биле кандидати и би спровеле постапка на кампања. Во колку општини би наставиле отприлика? Само знам. Не сакам да прејудицирам со бројката, бидејќи секоја општина по себе има своја специфика. Ако ги делите според тежина општините, претпоставувам можете да ги селектирате според број на жители, според степен на развиеност на општина и така натаму. Не е исто да сте кандидат во една рурална општина, која што е најголема по територија во државата, а има мал број на население, или да сте кандидат во една урбана општина, каде што има нешто поголемо население, а многу помала територија. Секогаш тие поголеми со територија имаат и многу поголеми комунални проблеми и не би сакал да шпекулирам сега во моментот.